А јувава веќе укажува на многу работи. Тоа укажува за многу работи и тоа е втората сопруга на Горан Папас. Знаеме, да. Не знам дали е првата, ама мислам дека е првата. Јас не знам дека е волку тежок овој инструмент. Па јас еднаш се потрудив, меѓутоа знаеш дека тој остро ме гледаш, ми вели, но случајно се пипнал. Меѓутоа еве сега имаме дозвола легитимна од Горан Папас, нема секако да музицирам бидејќи не ме бидува некако за инструменти. Тоа е тој. Комбинацијата е Горан Папас и саксофонист. Тоа е некако синоним, мислам, за најдобриот саксофонист во Македонија. Приказната за него дефинитивно се надополна година за година. Особено сега сме горди и аплаузот ќе му го делиме по враќањето негово во Кина. Ќе те вратам сопругата, немој да се секираш. Само вака да... Благодариме на бурните аплаузи. Да го пипна мускулот, дали имаш развиено? Ау, браво. Да, пошто за овој инструмент веројатно треба добри рате. Тоа без да направам напор да го стегнам. Ќе да боже да стегнам кошулата, ќе скинам за... Горам, никој што сум те прашал, освен добра мускулатура и држање на... Иначе имавте легитимно право за саксофонот, само го земавте без да ја прашате. Да, да. Тука си во право. Само да те прашам сериозно за да не се љутам далеко од тоа. Меѓутоа чисто така да. Чисто да се знаеме. Да се знаеме, да. Сериозно за да дали треба да имаш добра дијафрагма? Не, во прашање е само техника. Само техника. Да. Па. Та и изгледа дека е напорно и тешко, меѓутоа сепак се работи за техника. Некои необразовани музичари кои што се самоуки можеби погрешно го прават тоа и затоа делува дека е тешко. Може значи, јас сум надвор техниката, бидејќи јас верувам дека не можам звук да дадам. Никогаш не сум знаел како... А си пробал? Сум пробал джабе. Минатиот пат беше залуден убит и сериозно со колку да, горан. Да, барче, меѓутоа за се има лека, ако сакаш после емисијата, ќе се договори за добра цена. Ке се... Ау... Добра цена. Видиш? Да. Видиш? Нема компензација. Да ти платам, да те учам. Ха, така! Тоа е добро. Добро. Имаме многу убави поводи, за кои што се надевам дека во продолжение ќе успееме барем се да раскажеме во на минутажа, ама знаете, тешко е кога има тројца мултиталентирани соговорници во студио. Абсолютно. Нема крај. Наратори. Да, јас му велам Горан што ќе свириме утрово, вика јас сега станав и тешко е нешто за на Усейн Болт да му каже да се разбуди спиење, да му каже трче 100 метри за 9:09. Не знам малце. Ти смислиш, ти смислиш нешто, да, за некои 5 минути, ама прво да ни раскажеш како си помина во Кина и аплауз голем за тоа што беше избран помеѓу 16-те. Еве ти легитимен аплауз. Музичари од цела Европа и тоа беше на покана од Джез асоцијацијата во Кина. Кина и Министерството за култура од Кина. Јас за се додека не стигнав во Кина немам сфатено уствари колку е големо се да тоа. Значи бевме таму пречекани прекрасно како буквално како рок звезди. И иако не сум рок звезда, да не се сфатиме погрешно. Меѓутоа си звезда на саксофона дефинитивно. Па ете така ме испочитува таму и мора да признам дека ми пријаше се тоа внимание. Колку денови се фатија вака сена се? 10 дена бев во Кина. Прво беше концерт, се одржаен концерт, нели со тој джез биг бенд, диригент ни беше професор од Шангајска од Шангајскиот джез конзерваториум во Кина. Концертот испадна многу многу успешен бидејќи сепак во самиот оркестар членувавме професионални музичари. Три дена имаше интензивни проби, четвртиот ден беше концертот. После концертот се запознав со еден кинески трубач Ли, го викавме ние, интересно за Кина бидејќи сите имаат нели кинески имиња, родени имиња и имаат англиски имиња за полесна комуникација со ова како грците. Остатокот од светот. Да, па да, ете не знам дека грците имаат. И грците имаат Матеус, Метју. Да, има така. Да. Аха, да, па да бе, да. Джордж Майкл. Ете ти добар пример. Ете добар пример, да, сериозно. Да, да, да. А кога како го изговорија Горан Папас? Беше лесно? Па го изговорија Горан Папазовски некако, ама... Да, интересно беше бидејќи си го видов моето име на кинески напишано, тоа е. Сериозно? Да, да, да. Го фотографираше? Па го имам, да, сега не знам кај ме дали ме во телефонот. А ќе побараме од режија да ги погледаме фотографиите. Јас се гледам тука на еден од излезите на нашите ова е мислам некој настап во Македонија, но наскоро ќе ги видиме да, ова, и ова е Струшки вечер на поезијата. Да, годинава. Годинава? Да. За многу скоро ќе ги видиме и фотографиите од Кина. Ајде, Горан, уште нешто да ни раскажеш. Каква е таа мощната публика? Имаше работилници. Да. Да. Сериозно, да.
Да, се видовме и со Тони Китановски. Таму? Черкези, да. Да, да, да. Па, во тој исто музичкиот кампус имаше Тони Китановски некаков воркшоп држеше за гитара. Што значат твоите работилници таму? Ово морам да го скоментирам, извинете. Ова е професорот Ан Лево и десно е практично заменик председател на джез асоцијацијата во Кина. Ова е загревање на warm-up? Да, да, warm-up, ова е пред концерт, минути пред концерт. Многу, значи сега ова е генералната проба. Практично сега јас осеќам и сваќам ова е воркшопот, леле извинете, малку. Не, ова не е баш убаво и за гледачите да ќе почнеме. Да, ова е целиот оркестар. Успеа колку можеш да украдеш од знаменитостите и да посетиш барем во тој период во кино барем дело на што тебе ќе те исполни. Па мрче колку можеш. Во кино се што можеш да замислиш што го правиме ние тука е поразлично. На пример, нешто да направиме компарација. Ево од најсекојдневни работи, пример, не знам, самото седење како стојат, на пример, како седат, не седат вака кинезите, не, ти не можеш да видиш кинез во оваа положба седнат толку. Во која се? Па ево, на пример, стојат, не знам како, да. Чудно е, се е чудно. Самата комуникација. Тешко има да те погледнат во очи, знаеш. Тоа од страва почит. Сериозно? Сериозно, да. Се заблагодаруваат на дури досадно, онака ти им кажуваш нешто, тинки, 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 тинки. Тинки. Да. Само незгодно ти е бидејќи и го мислат тоа, не го кажуваат фала колку кај нас фала и чао, него вистина го мислат. Така. Ги осекаш дека го мислат. Гостопримливи се? Многу се гостопримливи. Пример се има страшна дисциплина кај нив. Ужасни шофери се. А нема собрекајки. Ужасни шофери? Ужасни шофери. А нема собрекајки незгоди? Нема собрекајки. Премногу народ има. Премногу народ има. Можам да замислам тоа. Гужва, гужва. Има и сиромаштија, има и многу, нели... Што најмногу те фасцинираше? Во кој град беше? Бев во Ханзу и во Шангај. Во Ханзу е практично таму бев, таму не беше целиот... Целото случување, концертите. Тој музички кампус беше во склоп на град Ханзу, 12 километри од центарот, меѓутоа тоа се смета како блиску центар. За градот 9 милиони беше градот. 9 милиони? Да, четврт по раст на БДП. Видиш и бруто домашен производ, тоа се статистики кои што ги крадеш од таму. Да, а вака како да, номат... Битна работа е тоа за кино, бидејќи така ги делат градовите, знаеш. Ги делат на богати градови и на посиромашни градови. И без разлика во кој дел од Кина си, нема криминал. Тоа е исто... Тоа е исто на ниско ниво. Па нема, се плашат. Тоа што, ако не дай Боже, те фатат да правиш нешто, или ти кинат раце, или ти... Много е сериозно. Значи, дека ригорозни закони имаат. Интересно да се знае. Таксистите, јас како хриганец, воопшто не ми скрадија, значи. Любуваш во такси... Како што такси треба цена, нема да. Цена за турист, цена за наши луѓе. Нема. Ако не разбираш... И па научете нешто о хригени. Слушате о хригени? Слушате о хригени. Како номад, те познам долги години и знам дека не само музиката која што ти исполнува, туку ти исполнува и патувањето. Да. Те познам дека тоа и ќе го пренесеш дефинитивно на твоето семејство и понатаму. Меѓутоа, ти одговара ли сензибилитетот и духот на кино дека како номад да речеме дека би можел да пуштиш корени за живеење или тешко? Тешко. Прво климатот ми беше тешка. Има влага. Значи има некоја спарлина и тешко се живее таму. Не дека не можев да функционирам, ама беше малце. Да, извинете, јас сум малце на настинат и затоа вака да не те држи од кино. Влагата си го прави свој. Не, изгледа ми падна малце имунитетот. И Бартина, цевицот. Бартина, бастината сум. А, да. Бартина, бастината сум. Битекна. Да. Не би живел. Никога. Значи, да скратам, да. Не би живел. Меѓутоа за посета повторно. Може би, ако финансиска мотивација имам добра, би прифатил извесен период. И зависи во кој дел од Кина. Овој дел, кај што бев јас Шангај, тој район, има страшна влага. Температурата е постојана ден и ноќ е иста. И тешко е. Да, све е климатизирано, да. Тоа, извинете, прекинам. Све е климатизирано и ти функционираш кога си внатре во кола, во метро. Ама ако излезеш надвор? Ако имаш потреба да се движиш низ градот, тешко е.
Тешко е. А, каква е музичката сцена во, во Кина? Каква поп сцена имаме, бидејќи овде? Доцнат, много доцнат. Наистина, ја мислав ние доцнат. Да речеме, дали се слушаат моментално големите британски и амерички хитови кои што се навернат на топ листите? Например, во такси, значи, ако слушнеш нешто, ако дознаеш за држава, во такси се дознава секогаш. Слушавме песни како плейлиста. Имавме среќа, најдовме еден таксист што знае малце англиски. Англиски се многу слаби. Тоа не беше проблем, меѓутоа користат апликација на телефон, кажуваат на кинески, ти преведува одма на кинеските, барем на технологија се, да. Од технолошки аспект се светлосни години напред, меѓутоа социјален аспект малце се назад и затоа мислам дека уште им требаме ние европејците за подобра емансипација, за едноставно за да се социализираат. Мислам дека поради тоа инвестираат се уште во нас. Максимум уште 15 години, после ке се затворат и ќе бидат најдобри во себе. Многу брзо учат. Ајде, те молам, Зимија, твојата втора супруга, што би рекол Марко, малку да се расуниме, може? Што сакаш јас да го отсвирам? Чекайте, сега јас ова морам Марко и... Марко сака да одиме лайв. Лайв, бидејќи има многу луѓе кои што не следат и... Епа, ајде, ќе ви отсвираме на мелодија која што допрва треба да прерасне во песна. Да? Значи, нешто со сема ново. Јас читав негде дека по твоето враќање, прочем од Кина, да, по моето враќање ќе се подготвува новиот сингл со Масевски. Практично, после ова снимање, јас треба да се видам со него, може би не гледа, поздрав до него. И да, работиме на нов сингл, меѓутоа ова што сега ќе ви го свирам е композиција која што се вика Емили. Значи инспирација ми е мојата сопруга Марта. Поздрав до сопругата. Ќе го поздравиме бибушо Дамјан. Да, Дамјан, да, да, што изгледа прекрасно. Да, благодарам. Веќе си ги украдов имињата за своите деца, меѓутоа. Да, да, да. И тука треба нотари да, до другото видиме. Да, може. За второто ќе се договориме. Може? Да, да. Мелодијата е носи. Да. Да. Вози, носи. Премиерно е уште. Каква чест. Ова е чест, да. Ова е чест. Емили, веројатно премиерата била пред твојата супруга? Да. Така што ова е втора премиера. Да, мислам. Практично вие сте трети луѓе кои што сте слушнале. И го добиваше повеќе. Ова е веројатно и краток тизер, да речеме, самата мелодија. Се разработува повеќе, само јас се мислам да, леле, јас толку што се чувствувам опуштено кај вас. Ама така и треба. Ова како дома, уште малку си ги дигнеф на джинја. Абсолютно. Легитимно е тука сега, да знаеш. И тоа можеш да го направиш. Нивилето, уште малку имаме од времето, ама јас сакам да те прашам, бидејќи работиш како професор во едно приватно училиште. Да. Што предаваш и... Предавам општо музичко, меѓутоа имаме таму клубови кои што учениците сакаат да учат саксофон. Така. И пиано и им предавам основи на пиано. И што е најважното за оние кои што одлучуваат да или го одбираат саксофонот како главен инструмент. Или па најважното е прво да го сакаат, тоа е најбитно. Исто како сопруга што се сака. Па исто како се што се сака. Така, за така. Да правиш нешто навистина добро треба да го сакаш. Ако абсолютно го правиш со некаква задна цел, пример финанси или други причини, подобро да не го прават.
значи треба да го чувствуваат како свој, да станат дел од него или инструментот да биде дел од нив и да го прават со голема љубов, да се да вежбаат. Едноставна само дисциплина, љубов и не може да не се успее. Апсолутно. А голем дел од легендите и музичари некогаш и сега велат дека секогаш го чуваат и секогаш звучи најдобро нивната музика на првиот инструмент кој што го купиле. Веројатно тоа е некоја посебна љубов, да, кој што се гаи. Да. Колку саксофон имаш во низа и си да чуваш како баш како асортиман? Да, првиот си го чувам, првиот инструмент не се нели. Кога го зема, кога го правиш, е дека не се продава првиот инструмент. Па 14 години кога имав, значи тоа му доаѓа пред 13 години, 2002-2003 отприлика, така тоа беше. Си го чувам уште, да. Браво. Првиот кларнет го чувам. Сериозно? Да, да, да. Значи пред 20 години, тоа било некаде 97-96. Уште едно прашање, дали ако знаеш на саксофон би можел да се да речеме да се предизвикаш и да се справиш добро со сите дувачки инструменти или? Не со сите, меѓутоа кларинетот и саксофонот се сродни инструменти, можеш да ги владееш двата инструменти. Си пробал на гајда? Да, имам. И гајда свирам, и гајда. Сега па дај еден ден се еден пат со гајда, тоа ми е некако баш македонски тресален звук. Да, меѓутоа не со го неам со тоа тело, го имам со тоа маличкото практично, гајдарката, тоа е сфери гајдата. Тоа е, прочем, да. главниот дел од гајдата. Звукот е тоа, да. Купив и од кина, тоа заборев да донесам еден инструмент, како флейта. Реков да ни донесеш, да, нешто, ми изумив. Вика, ништо, немам само магнети. Изумив. Па ви сте на само магнети, тоа го купив, ама скоро си изумив. Оваа полица треба да се полни со вас. Може, така да знаеш. Кога ќе идеш на следно патување да купиш нешто за утринска на Тилма. Моја грешка, меѓутоа намерно не ми донесам пак да ме биде. На празник следен, веројатно, повторно ќе те видам, мала шега. Ви благодарам много. Поздрав за семејството. Ви благодарам. И знаеш дека сме си когаш поддржувачи за твојата музика. Ама да го макаш има лечкиот. Да. Едва чекаме Емили да добие конечна верза и да промовираме тука в утринска на. Апсолутно. Е, ваков хит чекаме, ваков спот чекаме. Ова е твојот вајб. Ке се подсетиме на голем в литен хит на Горан Папас и Кайли или Калина Нумовска. Ти си на секаде. Уживајте.